Делегација предводена од градоначалникот на германската општина Грос Цимерн беше во официјална посета на Крива Паланка, каде на последната одржана седница беше потпишан договор за заемна соработка. Истиот е продолжение на досегашната успешна соработка меѓу општините, како и уште по еден град од Италија и Романија во рамки на проектот биолатерално и смисловно користење на ресурсот храна. Крива Паланка ја официјално доби нов пријател од европското семејство, а соработката во иднина ќе се одвива на повеќе полиња, почнувајќи од културата, спортот, образованието и така натаму, истакна градоначалникот на Крива Паланка Алексовски. Јас често пати сум рекол и повторно ќе кажам, човекот е побогат колку повеќе пријатели има. И на некој начин стекнуваме уште еден пријател на нашата општина, пријател од Европското семејство, од Европската унија. Соработката ќе започнеме на почетокот со културно ниво и спортско ниво, образовно ниво. Сепак ќе видиме тоа се работи кои ќе следат понатаму во договори со градоначалникот, со општината. Задоволство од посетата и позитивни впечатоци од соработката истакна и градоначалникот на Грос Цимерн Ахим Грим. И прв утисак е дека многу љубозно су пречекани и надамо се дека од овој дружбу ќе можемо да створимо успеш социјален и културен. Значи све у смисол да може да изменимо знање и културу и дружбу да зголемимо, кажемо, у школски стил, у спортски стил, све е позитивно за двојца. Како дел од проектот, предходно градоначалникот на Крива Паланка Алексовски, како и председателот на Советот на Обштината во октомври 2015 година, остварија студиска посета на Грос Цимерн.